Во Куманово се одржа првиот саем на мали стопанства за наечиите ги изложија своите производи. Саемот, кој има за цел да прерасне во традиционален, но и меѓународен, го организираше регионалната занаечиска комора заедно со Фондацијата за развој на мали и средни предпријатија и Општина Куманово. Моментално во Македонија немаме саеми. Ние претендираме како комора, односно како град, градоначалникот потоа ќе каже, ние претендираме дека во Белата сала ќе имаме саем кај што ќе се изложат идните години по 300-400 излагачи, не само од Македонија, него од цело од Балкан. Тоа е нашата цел, тоа треба да го постигнеме за да можеме да бидеме и повидливи и по конкурентни во пазарот и фирмите да можат да бидат имаат и B2B средби и сезотел, сајмите го прават своето и сигурно внедрувањето е во добиток на нашиот град и на нашата општина. Кумановецот Мирослав Поповски, кој веќе 38 години е бакрорезец, вели во недостаток на саеми, како и сувенирница, производите ги пласира на социјалните мрежи. Едно што се дружиме, друго и да се презентираме само, пошто нема други. Каде најчесто ги пласирате производите? Па, имам на Инстаграм и на Фейсбук објавено и имам веќе муштери своји. Во Скопје, но сум во галерија таму и така. Во Куманово нема ниту сувенирница каде што би можеле да ги изложите? Имаше една, сега и немаше. Али ме научија луѓи и доаѓа дома кај мене. Или на телефон се јават и доаѓа дома. Колку е напорен овој занает, колку време изискува за создавање на едно дело? Уно, много е напорен. Еве, сношти работев до 4 сата. Са бања. Може да ми се и познава. Али ми исполнува. Исплатливо ли е? Па, исплатливо. Работиш со љубов. Нешто дадеш, нешто продадеш, важно големо задоволство. Душата е. Во Куманово се уште нема сувенирница во која занаечиите би ги изложиле своите производи. Од Општината велат се води постапка за ослободување на дел од просторот во занаечискиот дом, кој е узурпиран од локални фирми. Започнавме пред неполни две години во соработка со регионалната занаечиска комора за подршка на занаечиите во нашиот град. Минатата година Општина Куманово додели на секој занаечија во градот субвенција од 10.000 денари, еден символичен износ кој што имаше за цел да ги стимулира лично и нив, но и дополнително да ги стимулира останатите градови во државата да го следат тој тренд. Веќе оваа година издвоивме по 15.000 денари од занаечија, а сега при посета на оваа прекрасна манифестација констатираме со председателот на комората дека од следна година треба да размислуваме и за финансиска подршка на занаечиските стартапови кои што се иницијатива на младите луѓе кои што доаѓаат од средните училишта, по примерот на средно-техничко и средно-економско училиште, кои што се представени на овој саем со прекрасни ракотворби. Занаечиството значи традиција. Ние сме должни да ја негуваме традицијата што се однесува до простор или сувенирница која што е најавена. Се уште Општина Куманово води постапка за ослободување на постоечките локали од фирмите кои што со години ги користат, а дел од нив сега во моментов ги имаат узурпирано, откако ќе бидат ослободени тие деловни простори, со одлука на Советот, еден од тие простори ќе биде наменет за сувенирница, која што ќе биде финансирана од страна на Општината. На првиот саем на мали стопанства по вторпат беа доделени и субвенции на десетина регистрирани стари занаети. Тие ќе добијат еднократна парична помош од 15.000 денари. Многу сум среќен дека нашиот град потикнува и други градови, односно нашата субвенција има домино ефект во целата Македонија, така што се чувствувам горд со нашата локална власт, односно со нашиот градоначалник. Ние во иднина ќе овој саем, ова место е мал за вакви саеми. Ние во иднина ќе преземеме озбилни чекори кон создавање, односно креирање на поголеми саеми, се со цел да ги иновираме и да ги промовираме нашите занаечиски фирми, вршители на занаечиски дејности и сите фирми кои се дел на локалната економија во Куманово. Имаме регистрирани 10 занаечи, ова е потик да се регистрират и неформалните занаечи и се со цел
цел да добиваат ваква помош и да бидат повидливи. Имаме повеќе занаечии во град Куманово што се занимаваат со старите занаечи, но за жал не се регистрирани, затоа се овие регистрирани занаечии, односно формалната економија е субвенционирана и придонесот ќе биде многу поголем ако неформалната економија се формализира, односно општината и не и државата ќе има и придобивки во тоа. Целта во иднина е да се овозможи поддршка и за занаечиските стартапови кои се иницијатива на средношколците.